Драган Маневски, носител на съветничката листа од СДСМ и коалицијата, е избран за нов претседател на Советот на Општина Делчево. За него гласа 8 советници, додека 7 од опозицијата беа против. Сакам да искористам оваа прилика и да упатам благодарност до сите советници кои што гласаа за мене да бидам претседател на Советот, но и до оние кои што не го дадоа гласот да бидам претседател на Советот. Ветувам дека ќе бидам одговорен претседател, ќе ги водам седниците согласно статут и деловник и ќе работам во име на граѓаните, односно за интересите на граѓаните. Првата конститутивна седница на која се верификува мандатите на шестиот советнички состав на Општина Делчево во Независна Македонија ја отвори поранешниот претседател на Советот Драган Христов, а неа ја водеше најстариот советник Ванчо Велиновски. Дозволете на почетокот на оваа седница на новоизбраните членови на Советот, од мое лично име и од името на членовите на Советот од претходниот мандат, да ви го честитам изборот и да ви посакам успешна работа. Ја користам оваа прилика на господинот Горан Трајковски да му го честитам изборот за градоначалник на Општина Делчево и да му посакам успех во работата. Градоначалникот Трајковски очекува конструктивна работа на Советот. Се надевам дека и советниците од опозицијата ќе ги подржат сите проекти кои што се за доброто, реков, на граѓаните на Општина Делчево и ќе даваат нивни конструктивни предлози кои што пак очекувам и од страна на опозицијата да бидат поддржани за истата цел, односно ние сме тука заедно, јас како градоначалник и советниците во Општина Делчево, да делуваме за да го подобриме животот во секоја насока на жителите на Општина Делчево. Конститутивна седница за понеделник е најавена и во Општина Пехчево, а во текот на идната недела ќе се конституира Советот и во Општина Берово.